съм много горд, много съм срекен и много и хвала на сите, които живеят в нашата държава. Солзи радосници течат по лицето на 50 годишниот Бранко Спасовски, а благодарноста е упатена кон сите хумани граѓани и фирми кои помогнаа во изградбата на домот за неговото семејство во селото Тодоровци во Македонска Каменица. Коритото старо, една деценија во кој се капеа 5-годишниот Јован и 2-годишниот Павел, полското веце направено со даски и собата од 10 квадрати ќе бидат минато. 10 месеци по приказната за субстандардните услови за живот, ова семејство кон крајот на август ќе се всели во новиот дом, со најубавиот поглед кон езерото Калиманци. Уште инсталацијата да се поврзе и ламинато и намешто, кој тека, кој што е, и да се окречи и тоа. Бранко е вреден комунален работник кој секој ден пеш поминува по неколку километри за да пристигне до работното место. Со неговата плата од 200 евра не знаат што поправо да платат, дали сметките или да купат храна. Приказната за оваа семејство кое живе во селото Тодоровци од разбиен тип и за кого животот застанал како пред два века, ја откри хуманистот Дарко Гоцевски, која доби втората награда за граѓанско новинарство на МЦМС и Телма. Ако што гледате, градежните работи се во завршна фаза и не само градежните работи, обезбеден е мебел за внатрешноста на самиот нов дом на фамилијата Спасовски, бела техника, електрични апарати и така натаму и така натаму. Значи, комплетно нов дом за фамилијата Спасовски. Хуманите граѓани, Обштината Македонска Каменица и Рудникот Саса донираа за новиот дом за семејството Спасевски, кој пред неколку месеци се прошири и со уште еден член. Како се викаше? Павел. Павел, да.